Библиотека Наг Хамади, Кодекс 5.1. Посланието на Иубност Блажениот. Теологијата на неизредниот Отец, бесмртниот човек и небесната светлина. Поздравот и суетата на овој свет. Иубност Блажениот до оние кои се негови. Радувајте се во тоа што го спознавте. Поздрав! Сакам да знаете дека сите луѓе родени од основањето на светот па до сега се прав. И додека тие распрашуваа за Бога, кој е Он и каков е Он, не го најдоа. Најмудрите меѓу нив шпекулираа за вистината тргнувајќи од уредувањето на светот, но нивната шпекулација не стигна до вистината. Зашто за уредувањето на светот сите филозофи зборуваат во три различни мислења и затоа не се согласуваат? Некои од нив велат за светот дека се управува само од себе. Други, дека промислата го управува. Трети пак, дека судбината го води. Но светот не е ниту едно од тоа. И од трите гласа што туку ги спомнав, ниту еден не е вистинит. Зашто што е само од себе е празен живот, тоа е самосоздадено, промислата во нивните зборови е безумна, а судбината е неразборита работа. Но оној кој е способен да се ослободи од овие три гласа што туку ги спомнав, и кој преку друг глас ќе исповеда дека постои Бог на вистината и ќе се согласи во што се однесува до него, тој е бесмртен што престојува среде смртни луѓе. За неизреченото битие, Отецот на С. Оној кој постои е неискажлив. Ниту едно начело не го позна, ниту една власт, ниту едно подчинување, ниту едно создание од основањето на светот, освен Он самиот. Зашто Он е бесмртен и вечен, без раѓање, бидејќи секој што има раѓање, ќе пропадне. Он е нероден, без почеток, зашто секој што има почеток, има и крај. Никој не владее над него, Он нема име, зашто секој што има име е создание на друг. Он е неименуван. Он нема човечки облик, зашто секој што има човечки облик е создание на друг. Он има свој собствен лик, некако ликот што ние го примивме и го видовме, туку туѓ, поинаков лик кој ги надминува сите нешта и е подобар од сите полноти. Тој лик гледа на секоја страна и се гледа себе си од себе си, Он е бесконечен, Он е недостижен. Он е за секогаш нерасиплив и нема сличност со ништо. Он е непроменливо добро. Он е без недостаток. Он е вечен. Он е блажен. Он е неспознатлив, додека во исто време самиот себе си се познава. Он е неизмерен. Он е неистражлив. Он е совршен, немајки никаков дефект. Он е нерасипливо блажен. Он се нарекува Отец на универзумот. Пред што било да стане видливо меѓу видливите нешта, величественоста и властите што се во него, Он ги опфаќа сите полноти на полнотите, а него ништо не го опфаќа. Зашто Он е целиот ум, мисла и одраз, расудување, разумност и сила? Сите тие се еднакви сили. Тие се изворите на сите полноти. И целиот нивни род, од првиот до последниот, е во презнаењето на неродениот, зашто тие се уште не беа стапиле во видливост. И постоеше разлика меѓу нерасипливите и они. Па затоа, да размислиме за тоа на овој начин, се што произлезе од расипливото, ќе пропадне, бидејќи произлезе од расипливо. Она што произлезе од нерасипливоста, нема да пропадне, туку ќе стане нерасипливо, бидејќи произлезе од нерасипливост. Така, многу луѓе застранија бидејќи не ја знаеа оваа разлика, односно, тие починаа. Праотецот и бесмртниот андрогин човек. Господарот на универзумот не се нарекува со право Отец, туку праотец. Зашто Отецот е почеток на она што е видливо? Зашто Он, Господарот, е праотец без почеток? Он се гледа себе си во себе си, како во огледало, јавувајќи се во својот лик како само Отец, односно само родител, и како спротивставен, бидејќи застана наспроти нероденото првобитно битие, Он навистина е на иста возраст со оној кој е пред него, но не е еднаков со него во силата.
Потоа, тој откри многу спротивставени, самородени битија, еднакви по возраст и сила, кои се во слава и безброј, кои се нарекуваат поколение над кое нема царство меѓу царствата што постојат. И целото мноштво на тоа место над кое нема царство се нарекува синови на неродениот Отец. Првиот кој се јави пред универзумот во бесконечноста е самоникнатиот, самоизградениот Отец, и тој е исполнет со блескава, неискажлива светлина. Во почетокот тој одлучи неговиот лик да стане голема сила. Веднаш, почетокот на таа светлина се јави како бесмртен андрогин човек, неговото машко име е роден, совршен ум. А неговото женско име е семудрата родителка Софија, мудрост. Исто така се вели дека таа наликува на својот брат и свој сопруг. Таа е неоспорна вистина, зашто овде долу, заблудата, која постои заедно со вистината, ја оспорува неа. Преку бесмртниот човек се јави првото назначување, имено, божественоста и царството, зашто Отецот, кој се нарекува само Отец човек, го откри ова. Тој создаде голем и он за својата собствена величественост. Му даде голема власт и тој владееше над сите созданија. Создаде богови и архангели и ангели, мириади безброј за придружба. И преку тој човек произлезе божественоста и царството. Затоа тој беше наречен Бог на боговите, цар на царевите. Хармонијата на божествените броеви и сили. Првиот човек е верак пистис, за оние кои ќе дојдат потоа. Тој во себе има единствен ум и мисла, исто како што тој самиот е мисла, одразувајки и расудувајки, разумност и сила. Сите својства што постојат се совршени и бесмртни. Во однос на нерасипливоста, тие навистина се еднакви. Но во однос на силата, постои разлика, како разликата меѓу таткото и синот и мислата и останатото. Во почетокот, мислата и одразите се јавија од умот, потоа учењата од одразите, советите од учењата и силата од советите. И по сите својства, се што беше откриено се јави од неговите сили. Бесмртниот човек е исполнет со секоја нерасиплива слава и неискажлива радост. Сето негово царство се радува во вечно радување, онакво какво што никогаш не се слушнало ниту се дознало во кој било еон што дојде по нив и во неговите светови. Потоа, друго начало дојде од бесмртниот човек, кој се нарекува само совршен родител. Кога ја прими согласноста на својата сопруга, големата Софија, тој го откри тој првороден андрогин, кој се нарекува првороден син Божи. Неговиот женски аспект е првородената Софија, мајка на универзумот, која некои ја нарекуваат љубов. Првородениот создаде ангели, мириади без број. Тоа мноштво ангели се нарекува собор на светите, светлини без сенка. Првиот родител Отец се нарекува Адам на светлината. Тогаш синот човечки се согласи со Софија, својата сопруга, и откри голема андрогина светлина. Неговото машко име е назначено како Спасител, родител на С. Неговото женско име е назначено како Софија, серодителка. Некои ја нарекуваат пистис Вера. Тогаш Спасителот се согласи со својата сопруга, пистис Софија, и откри 6 андрогини духовни битија, кои се праобраз на оние кои беа пред нив. Нивните машки имиња се овие: прво, нероден; второ, самороден; трето, родител; четврто, прв родител; петто, серодител; шесто, прародител. Исто така, имињата на женските се овие: прво, семудра Софија; второ, сематична Софија; трето, серодителка Софија; четврто, прва родителка Софија; петто, Софија љубов; шесто, писти Софија. Од нивното согласување се јавија 72 сили. Секоја од 72 сили откри по 5 духовни сили, кои заедно се 360 сили. Сојузот на сите нив е волјата. Затоа нашиот еон настана како праобраз на бесмртниот човек, времето настана како праобраз на првиот родител, неговиот син. Годината настана како праобраз на Спасителот.
12 месеци настанаа како праобраз на 12 сили. 360 денови во годината настанаа како праобраз на 360 сили кои се јавија од Спасителот. Нивните часови и мигови настанаа како праобраз на ангелите кои произлегоа од нив, кои се без број. Небесата и појавата на недостатокот. Првиот еон, пак, е еонот на бесмртниот човек, вториот еон е еонот на Синот човечки, кој се нарекува Спасител. Она што ги опфаќа овие еонот над кој нема царство, еонот на вечниот бесконечен Бог, еонот на еоните на бесмртните кои се во него, еонот над осмиот еон кој се јави во хаосот. И во овој поредок се јави недостатокот на женскоста. Но, бесмртниот човек откри еони и сили и царства и му даде власт на секој што се јави од него, да прави што и да посака до деновите што се над хаосот. Сите бесмртни имаат власт од силата на бесмртниот човек и Софија, неговата сопруга, која беше наречена тишина гмолчење, наречена така затоа што преку одразување без зборови таа ја усовршуваше својата сопствена величественост. И сите природи од бесмртниот, од неродениот пас до откривањето на хаосот, се во светлината што свети без сенка и во неискажлива радост и неискажливо ликување. Тие за секогаш се насладуваат поради својата слава која не се менува и покојот кој нема мера. Но ова е доволно. Се што туку ти кажав, го кажав на начин на кој би можел да го примиш, се додека меѓу вас не се јави оној на кого не треба да му се предава, и он со радост и во чисто спознание, гносис, ќе ви ги каже сите овие нешта. Библиотека Нак Хамади, Кодекс 5.2. Откровението на Павле. Вознесението на апостолот низ седумте небеса, судот на душите и победата над Демиургот. Средбата на патот за Ерусалим. Патот. И тоа му проговори нему, велејки, по кој пат да се искачам за Ерусалим, малото дете одговори и рече, кажи го името свое, за да ти го покажам патот. Малото дете знаеше кој е Павле. Тоа сакаше да започне разговор со него преку своите зборови, за да најде повод да зборува со него. Малото дете проговори, велејки, те знам кој си, Павле. Ти си оној кој беше благословен уште од утробата на мајка си. Зашто дојдов кај тебе за да појдеш горе во Ерусалим кај твоите соапостоли? И поради оваа причина ти беше повикан. А јас сум духот кој те придружува. Нека се разбуди умот твој, Павле, со. Зашто, целото кое, меѓу кнежевствата и овие власти, и архангелите, и силите, и целиот род на демоните, она кој им ги открива телата на душите семиња. И откако го заврши тој говор, ми проговори, велејки, нека се разбуди умот твој, Павле, и види дека оваа планина на која стоише планината Ерихон, за да ги спознаеш сокриените нешта во оние што се видливи. Сега, ти ќе отидеш кај 12 апостоли, зашто тие се избрани духови, и тие ќе те поздрават. Тој ги подигна очите своји и ги виде како го поздравуваат. Тогаш Светиот Дух, кој зборуваше со него, го грабна во висините до третото небо, и тој премина отвтат, во четвртото небо. Светиот Дух му проговори, велејки, погледни и види ја својата сличност на земјата. И тој погледна долу и ги виде оние кои беа на земјата. Се загледа и ги виде оние кои беа на. Тогаш се загледа долу и ги виде 12 апостоли од својата десна и од својата лева страна во созданието, а Духот одеше пред нив. Четвртото небо, судот на душата и 4 сведоци. И видов во четвртото небо, според чиновите, видов ангели кои личеа на богови, ангели кои изведуваа една душа од земјата на мртвите. Ја поставија на портата на четвртото небо. И ангелите ја камшикуваа неа. Душата проговори, велејки, каков греф извршив јас во светот? Цариникот, архонтот, кој престојува во четвртото небо одговори, велејки, не беше праведно да ги извршуваш сите оние беззаконија што се во светот на мртвите. Душата одговори и рече, доведете сведоци.
Нека покажат во кое тело извршив беззаконие. Сакате ли да донесете книга за да читате од неа? И дојдоа трите сведоци. Првиот проговори, велејки, зарем не бев јас во телото во вториот час? Се кренав против тебе додека не падна во гнев и лутина и завист. И вториот проговори, велејки, зарем не бев јас во светот? И влегов во петтиот час, и те видов, и те посакав. И еве, сега те обвинувам за убиствата што ги изврши. Третиот проговори, велејки, зарем не дојдов кај тебе во 12-тиот час од денот, кога сонцето беше пред заоѓање? Ти дадов темнина додека не ги исполни своите гревови. Кога душата ги слушна овие нешта, погледна надолу со тага. А потоа погледна нагоре. И беше фрлена долу. Душата што беше фрлена долу отиде во тело кое беше подготвено за неа. И еве, нејзините сведоци завршија. Петтето и шестото небо, ангелот со железниот жезол. Тогаш погледнав нагоре и го видов духот како ми вели, Павле, дојди. Продолжи кон мене, тогаш, како што одев, портата се отвори и се искачив во петтото небо. И ги видов моите соапостоли како одат со мене, додека духот ми придружуваше. И видов голем ангел во петтото небо, кој држеше железен жезол во раката своја. Имаше тројца други ангели со него и се загледав во нивните лица. Но тие се надпреваруваа меѓу себе, со камшици во рацете нивни, ги гонеа душите на суд. Но јас одев со духот и портата се отвори за мене. Тогаш се искачивме во шестото небо. И ги видов моите соапостоли како одат со мене, а Светиот Дух ме водеше пред нив. И погледнав горе во висините и видов голема светлина како свети долу врз шестото небо. Му проговорив на цариникот кој беше во шестото небо, велејки, отвори ми мене и на Светиот Дух кој е пред мене. И тој ми отвори. Седмата сфера, судирот со старецот и искачувањето до 10-тото небо. Тогаш се искачивме во 7-то небо и видов еден старец, светлина и чија облека беше бела. Неговиот престол, кој е во 7-то небо, беше посветол од сонцето за 7 пати. Старецот проговори, велејки ми, каде одиш, Павле? О, блажен си ти и оној кој беше одвоен уште од утробата на мајка си. Но јас погледнав во духот, а он кимаше со главата своја, велејки ми, зборувај со него, и јас одговорив и му реков на старецот, одам во местото од каде што дојдов. А старецот ми одговори, од каде си ти, но јас одговорив, велејки, одам долу во светот на мртвите за да го занесам во робството што беше одведено во робство во Вавилонското робство. Старецот ми одговори, велејки, како ќе можеш да побегнеш од мене? Погледни и види ги кнежевствата и властите. Духот проговори, велејки, дај му го знакот што го имаш кај себе, и тој ќе ти отвори. И тогаш јас му го дадов знакот. Тој го сврте лицето свое надолу кон своето создание и кон оние кои се негови собствени власти. И тогаш 7-то небо се отвори и се искачивме во огдоадата, 8-то небо. И ги видов 12-те апостоли. Тие ме поздравија и се искачивме во 9-тото небо. Ги поздравив сите оние кои беа во 9-тото небо и се искачивме во 10-тото небо. И ги поздравив моите содружници по дух. Библиотека Нак Хамади, Кодекс 5.3. Првото откровение на Јаков. Тајните лозинки за небесните цариници, предупредувањето за Ерусалим и диалогот на планината Гаугелан. Тајниот брат и хиерархијата на архонтите. Господ е оној кој проговори со мене, велејки, види го сега завршетокот на моето избавување. Ти дадов знак за овие нешта, Јакове, брате мој, зашто не без причина те нареков мој брат, иако ти не си мој брат по тело. И јас не сум во незнаење за тебе, затоа, кога ти давам знак, знај и слушај. Ништо не постоеше освен него кој постои, он е неименуван и неискажлив.
Јас самиот сум исто така неименуван, произлезен од него кој постои, исто како што ми беа дадени неколку имиња, две од него кој постои, и еве, јас сум пред тебе. Бидејќи праша за женскоста постоеше, но таа не беше прва. И таа си подготви за себе сили и богови. Но таа не постоеше кога јас излегов, бидејќи јас сум лик на него кој постои, но јас го изнесов неговиот лик за да можат синовите на него кој постои да знаат што е нивно, а што им е туѓо. Еве, ќе ти ја откријат целата оваа тајна. Зашто ќе ме зафатат задутре? Но моето избавување ќе биде близу. Јаков рече, Рави, учителе, ти рече, ќе ме зафатат. Но јас, што можам да направам, он ми рече, не бој се, Јакове. И тебе ќе те зафатат. Но напушти го Ерусалим. Зашто таа е онаа која секогаш им ја дава чашата на горчината на синовите на светлината. Таа е живеалиште на голем број архонти, управители. Но твоето избавување ќе биде запазено од нив. За да разбереш кои се тие и какви се, ти ќе. И слушај. Тие не се, туку архонти. Овие 12 долу архонти над својата собствена седмица Хебдомад. Јаков рече, Рави, зар тогаш има 12 седмици, а не 7 како што стои во писмата? Господ рече, Јакове, оној кој зборуваше за ова писмо имаше ограничено разбирање. Јас, пак, ќе ти откријам што произлезе од оној кој нема број. Ќе ти дадам знак за нивниот број. А за она што произлезе од оној кој нема мера, ќе ти дадам знак за нивната мера. Јаков рече, Рави, еве тогаш го примив нивниот број. Има 72 мери. Господ рече, овие се 72 небеса, кои се нивни подчинети. Овие се силите на сета нивна моќ, и тие беа востановени од нив, и овие се оние кои беа распределени насекаде, постоејќи под власта на 12 архонти. Ако сакаш да им дадеш број сега, нема да можеш да го сториш тоа додека не го отфрлиш од својата слепа мисла овој синџир од месо што те обкружува. И тогаш ќе стигнеш до него кој постои, и повеќе нема да бидеш Јаков, туку ти си оној кој постои. Обезбедувањето на Јаков од страдањата. Јаков рече, Рави, на кој начин ќе стигнам до него кој постои, бидејќи сите овие сили и овие војски се вооружени против мене? Он ми рече, овие сили не се вооружени конкретно против тебе, туку се вооружени против друг. Против мене се вооружени тие. И се вооружени со други сили. Но тие се вооружени против мене на суд. Но во мене ќе има молчење и сокриена тајна. Јаков рече, Рави, ако тие се вооружуваат против тебе, тогаш нема ли прекор? Ти дојде со спознание, гносис. За да го прекориш нивниот заборав. Ти дојде со сеќавање. За да го прекориш нивното незнаење. Зашто ти слезе во големо незнаење? Но не беше осквернет од ништо во него. Че кореше во кал. И твоите облеки не се извалкаа. И не беше погребан во нивната нечистотија. И не беше уловен. Господ рече, Јакове, го фалам твоето разбирање и твојот страв. Ако продолжиш да бидеш притиснат од тага, не грижи се за ништо друго освен за своето избавување. Зашто еве, јас ќе исполнам оваа судбина на оваа земја како што кажав од небесата. И ќе ти го откријам твоето избавување. Господ му кажа с Богу и го исполни она што беше прилично. Јавувањето на планината Гаугелан и тајните лозинки за цариниците. Кога Јаков слушна за неговото страдање и беше во голема тага, тие го чекаа знакот за неговото доаѓање. И он дојде по неколку дена. И Јаков одеше по планината која се нарекува Гаугелан со своите ученици. И Господ му се јави. Тогаш тој ја прекина молитвата и го прегрна. Го бакна, велејки, Рави, те најдов. Слушнав за твоите страдања, кои ги поднесе. И бев во голема тага.
Господ рече: Јакове, не грижи се за мене ниту за овој народ. Јас сум оној кој беше во мене, никогаш во ништо не сум страдал, ниту сум бил притиснат од тага. И овој народ не ми нанесе никакво зло. Ти гледаш како ќе се сотрезниш кога ќе ме видиш. Но, бидејќи си праведен човек Божи, ти ме прегрна и ме бакна. Навистина ти велам дека разбуди голем гнев и лутина против себе, но ова се случи за да се појават другите. Но Јаков беше плашлив и заплака. И двајцата седнаа на една карпа. Господ му рече: Јакове, еве, ќе ти го откријам твоето избавување. Кога ќе бидеш зафатен и кога ќе минуваш низ овие страдања, мноштво ќе се вооружи против тебе. И особено тројца од нив ќе те зафатат, оние кои седат таму како цариници, архонти на портите. Не само што бараат данок, туку и ги одземаат душите со кражба. Кога ќе паднеш во нивна власт, еден од нив, кој е нивен чувар, ќе ти рече: Кој си ти и од каде си? Ти треба да му кажеш: Јас сум син и јас сум од отецот. Тој ќе ти рече: Каков син си ти и на кој отец му припаѓаш? Ти треба да му кажеш: Јас сум од предогледниот, преекзистентниот отец и син во предогледниот. Кога тој ќе ти рече: Дали си од туѓи нешта, ти треба да му кажеш: Тие не се целосно туѓи, туку се од Ахамот, која е женското битие. И нив таа ги произведе кога го спушти родот од предогледниот, значи, тие не се туѓи, туку се наши. Тие навистина се наши затоа што онаа која е нивна господарка е од предогледниот, во исто време тие се туѓи, бидејќи предогледниот немаше општење со неа кога таа ги произведе нив. Кога тој исто така ќе ти рече: Каде ќе одиш, ти треба да му кажеш: Во местото од каде што дојдов, таму ќе се вратам. И ако ги кажеш овие нешта, ќе избегаш од нивните напади. Но кога ќе дојдеш кај овие тројце задржувачи кои ги одземаат душите со кражба, јас ќе ја повикам нерасипливата мудрост, која е Софија, која е во отецот и која е мајка на Ахамот. Ахамот немаше отец ниту машки сопруг, туку таа е женско од женско. Таа те произведе тебе без машко битие. Но јас ќе извикам кон нејзината мајка. И тогаш тие ќе паднат во збунетост и ќе го обвинат својот корен и родот на својата мајка. А ти ќе отидеш горе кон она што е твое, кај предогледниот. Тајното предание и светите жени. Овие нешта ти треба да ги сокриеш во себе и да молчиш. Но треба да му ги откриеш на Адај. Кога ќе заминеш, веднаш ќе се покрене војна со оваа земја. Плачи тогаш за оној кој престојува во Ерусалим. Но нека Адај ги земе овие нешта во срцето свое. Во 10-тата година нека седне Адај и нека ги запишек. Јаков рече: Задоволен сум, уште едно нешто те прашувам. Кои се 7 жени кои беа твои ученички? И еве, сите жени те благословуваат. Јас исто така се восхитувам како немокните садови станаа силни преку спознанието, перцепцијата, која е во нив. Господ рече: Кога поминавме низ дивот на овој архонт кој се вика Адонајос. Кога ќе ги зборуваш овие зборови на ова спознание, охрабри ги овие 4, Салома и Марија, Маријам и Марта и Арсиноја. Расипливото отиде горе кај нерасипливото, и женскиот елемент достигна до овој машки елемент. И тој отиде во тоа време веднаш и ги прекори 12 и го исфрли од нив задоволството во однос на патот на спознанието. А мнозинството од нив, кога видоа, рекоа: него од оваа земја. Зашто тој не е достоен за живот? Овие пак се уплашија. Станаа, велејки: ние немаме дел во оваа крв, зашто праведен човек ќе пропадне преку неправда. Јаков замина. Библиотека Нак Хамади, Кодекс 5.4. Второто откровение на Јаков. Словото на петтото скалило, сведоштвото на свештеникот Мареим, каменувањето на праведниот и неговата последна молитва.
Сведоштвото на Мареим и јавното слово на Јаков. Ова е словото што Јаков праведниот го изговори во Ерусалим, кое го запиша Мареим, еден од свештениците. Тој му го раскажа тоа на Теуда, таткото на праведниот, бидејќи му беше роднина. Тој рече: брзај. Дојди со Марија, твојата жена, и твоите роднини, зашто еве, мноштвото се вознемири поради него и многу се гневат на него зашто тој често ги кажуваше овие зборови, како и други исто така. Тој обично ги зборуваше овие зборови додека мноштвото народ седеше. Но, во оваа прилика, тој влезе и не седна на своето место, како што му беше обичај. Напротив, тој седна над петтото скалило, кое е високо ценето, додека сиот наш народ го слушаше зборот негов. Тој рече: јас сум оној кој прими откровение од полнотата, плеромата, на нерасипливоста. Јас сум оној кој прв беше повикан од оној кој е велик, и кој му се покори на Господа, оној кој помина ни световите, оној кој се соблече и одеше гол, оној кој беше најден во расиплива состојба, иако требаше да биде вознесен во нерасипливост. Овој Господ, кој е присутен, дојде како син кој гледа, и како брат беше баран. Сега повторно сум богат во спознанието, гносис, и имам единствено разбирање, кое беше произведено само од горе. Она што ми беше откриено мене, беше сокриено од сите и ќе биде откриено само преку него. Овие двајца кои гледаат веќе проповедаа преку овие зборови, тој ќе биде суден со неправедните. Оној кој живееше без хула, умре преку хула. Оној кој беше исфрлен, тиегок телото, и преку спознанието јас ќе излезам од телото. Јас навистина умирам, но во животот ќе бидам најден. Влегов за да можат тие да судат, јас ќе излезам, не донесувам вина против слугите на неговите. Брзам да ги направам нив слободни и сакам да ги одведам над оној кој сака да владее над нив. Јас сум брат во тајност, кој му се молеше на Отецот. Јас сум првиот син кој беше роден. Он ќе ја уништи власта на сите нив. Јас сум возлюбениот. Јас сум праведниот. Јас сум синот на Отецот. Тајната на демиургот и бакнежот на Спасителот. Јас зборувам онака како што слушнав. Јас заповедам онака како што примив наредба. Ви покажувам онака како што најдов. Еве, зборувам за да излезам. Внимавајте на мене за да ме видите. Еднаш, кога седев и размислував, он ја отвори портата. Оној кој вие го мразевте и го прогонувавте влезе кај мене. Ми рече: здраво, брате мој, здраво, како што го подигнав лицето за да се загледам во него, мајка ми рече: не плаши се, сине мој, затоа што ти рече брате мој. Зашто вие двајцата бевте хранети со истото млеко? Поради ова тој ме нарекува моја мајка. Зашто тој не ни е туѓец? Тој е твој полубрат. Но, јас сум туѓецот, и тие немаат спознание за мене во нивните мисли, зашто ме знаат само на ова место. Но, беше прилично другите да дознаат преку тебе. Твојот татко по тело не е мој отец. Но мојот отец стана отец и за тебе. Твојот татко, за кого мислиш дека е богат, ќе ти дозволи да го наследиш сето ова што го гледаш. Овој творец кога ќе се засрами, ќе се вознемири дека неговиот труд, кој е далеку од еоните, е ништо. И неговото наследство, со кое се фалеше дека е големо, ќе се покаже мало. И неговите дарови не се благослови. Неговите ветувања се зли намери. Зашто вие не сте орудие на неговото сочувство, туку преку вас тој прави насилство? Тој сака да ни направи неправда и ќе владее во времето што му е доделено. Откако ги затвори во затвор оние кои се од Отецот, тој ги грабна и ги обликуваше за да личат на него. И тие постојат со него. Но ти, Јакове, ти не си избавувач ниту помагач на туѓинците. Ти си просветител и избавувач на оние кои се мои. А сега и на оние кои се твои. Ти ќе им откриеш, ти ќе донесеш добро меѓу сите нив.
Тебе ќе ти се восхитуваат поради секое моќно дело. Ти си оној кого небесата го благословуваат. Тебе ќе ти завидува тој кој се нарекол себе си твој господар. Заради тебе, тие ќе станат цареви. Зашто исто како што ти си првиот кој се облече во тело? Ти си исто така првиот кој ќе се соблече. И ќе станеш онаков каков што беше пред да бидеш соблечен. И он ме бакна во устата моја. Ме фати, велејки, возлюбен мој. Еве, ќе ти ги откријам оние нешта што ниту небесата, ниту нивните архонти не ги знаеле. Еве, ќе ти ги откријам оние нешта што не ги знаел тој кој се фалеше, нема друг освен мене. Зарем не сум жив? Бидејќи сум отец, зарем немам сила за с, еве, ќе ти откријам с, возлюбен мој. Разбери ги и знај ги, за да излезеш исто како што сум јас. Еве, ќе ти го откријам оној кој е сокриен. Но сега, испружи ја раката своја. Сега, држи се за мене. И тогаш ги испружив рацете своји и него најдов онака како што мислев дека ќе биде. Но потоа го слушнав како вели, разбери и држи се за мене. Тогаш разбрав и се уплашив. И бев премногу радосен. Поради тоа ви велам вам, судии, вие бевте судени. Бидете трезвени. Тој беше оној кого оној што ги создаде небото и земјата и престојуваше во нив, не го виде. Он беше овој кој е животот, он беше светлината. Он беше светиот дух и невидливиот. Пророштвото за уривање на храмот и мачеништвото на Јаков. Откажете се од овој тежок пат, кој е толку променлив, и чекорете според оној кој сака да станете слободни луѓе со мене, откако ќе поминете над секоја власт. Зашто он нема да ви суди за оние нешта што ги направивте, туку ќе ви се смилува? Зашто не ги направивте вие, туку вашиот господар, Демиургот, ги направи? Затоа ви велам, еве, ви ја давам вашата куќа, храмот, за која велите дека Бог ја направил, онаа во која вети дека ќе ви даде наследство преку неа. Оваа куќа јас ќе ја предадам на уништување и на подсмев за оние кои се во незнаење. Во тој ден сиот народ и мноштвото се вознемирија и покажаа дека не беа убедени. И тој стана и излезе зборувајќи на овој начин. А јас, Мареим, бев со свештениците и не открив ништо од сродството, бидејќи сите тие велеа со еден глас, дојдете, да го каменуваме праведниот, и станаа, велејки, да го убиеме овој човек, за да биде преместен од нашата средина. Зашто тој нема да ни биде од никаква корист? И тие беа таму и го најдоа како стои покрај столбовите на храмот, покрај моќниот камен аголник. И одлучија да го фрлат долу од висината, и го фрлија долу. Го зафатија и го удираа додека го влечеа по земјата. Го испружија и поставија голем камен врз неговиот стомак. Сите ги поставија нозете своји врз него, велејки, заблуди се. Пак го подигнаа нагоре, бидејќи се уште беше жив, и го натераа да ископа дупка. Го натераа да застане во неа. Откако го покрија со земја до неговиот стомак, го каменуваа на овој начин. А тој ги испружи рацете своји и ја кажа оваа молитва, не она што му беше обичај да ја кажува. Последната молитва на Јаков праведниот. Боже мој и Оче мој, кој ме спаси од оваа мртва надеж? Кој ме направи жив преку тајната на својата волја? Не дозволувај овие денови на овој свет да се продолжат за мене. Туку денот на Твојата светлина нека остане во спасение. Истргни ме од ова место на престојување. Не дозволувај Твојата благодат да биде оставена во мене. Туку нека Твојата благодат стане чиста. Спаси ме од зла смрт. Изведи ме од гробот жив, бидејќи Твојата благодат. Љубовта е жива во мене за да го исполни делото на полнотата. Спаси ме од грешното месо. Бидејќи се надевав во Тебе со сета своја сила. Бидејќи Ти си животот на животот.
Спаси ме од понижувачкиот непријател. Не ме предавај во раката на судијата кој е суров со гревот. Прости ми ги сите мои долгови на деновите од мојот живот. Бидејќи сум жив во тебе, твојата благодат е жива во мене. Се одреков од сите, но тебе те исповедав. Спаси ме од злото страдање. Но сега е времето и часот. О, свети душе, испрати ми спасение светлината. Светлината во силатак. Откако го изговори ова, тој замолкна. Библиотека Нак Хамади, Кодекс 5.5. Откровението на Адам. Завештанието до синот Сит, падот на првите луѓе, 13-те царства и светото крштевање на живата вода. Падот на Адам и Ева од божествената слава. Откровението што Адам му го предаде на својот син Сит во 700-та година, велејки. Слушај ги зборовите мои, сине мој Сит, кога Бог ме создаде од земјата, заедно со Ева, мајка ти, јас одев со неа во слава која таа ја беше видела во еонот од кој бевме излегле. Таа ме научи на словото на спознанието, гносис, за вечниот Бог, и ние личевме на големите вечни ангели, зашто бевме повисоки од Богот штом создаде и од силите со него, кои ние не ги знаевме. Тогаш Бог, владетелот на еоните и на силите, раздвои во гнев. Тогаш станавме два еони. И славата во нашите срца напушти, мене и мајка ти Ева, заедно со првото спознание кое дишеше во нас. И таа слава побегна од нас, таа влезе во големиот, кој излезе, не од овој еон од кој излеговме јас и мајка ти Ева, туку влезе во семето на големите еони. Поради оваа причина јас те нареков со името на оној човек кој е семе на големото поколение. По тие денови, вечното спознание за Бога на вистината се повлече од мене и од мајка ти Ева. Од тоа време, ние научивме за мртви нешта, како луѓето. Тогаш го препознавме Богот кој ни создаде. И му служевме во страф и робство. И по овие нешта, нашите срца се помрачија. И видов три мажи пред мене, чиј лик не можев да го препознаам, бидејќи тие не беа од силите на Богот кој ни создаде. Тие ја надминуваа славата и ми рекоа: стани, Адаме, од сонот на смртта, и слушни за еонот и за семето на оној човек кај кого дојде животот, кој произлезе од тебе и од Ева, твојата жена. Тогаш Господот, Богот кој ни создаде, застана пред нас и ни рече: Адаме, зошто воздивнувавте во срцата ваши? Зарем не знаете дека јас сум Бог кој ве создаде? И вдивнав во вас дух на живот како жива душа. Тогаш падна темнина на нашите очи. Тогаш јачината на нашето вечно спознание се уништи во нас, и слабост ни прогонуваше. Затоа деновите на нашиот живот станаа куси. Зашто дознав дека паднав под власта на смртта? Потопот на Ное и огненото искушение на Содом. Сега, сине мој Сит, ке ти ги откријам нештата што оние мажи ми ги открија, ке се излеат поројни дождови од Бога Сведржителот, за да го уништи сето тело од земјата заедно со оние од семето на луѓето кај кои премина животот на спознанието што дојде од мене и од Ева, мајка ти. Зашто тие му беа тугинци нему? Потоа, големи ангели ќе дојдат на високи облаци, кои ќе ги одведат тие луѓе во местото каде што престојува духот на животот. Тогаш сиот силен народ од месо ќе биде оставен во водите. Тогаш Бог ќе се одмори од својот гнев. И ќе му рече на Ное, кого поколенијата ќе го наречат Деукалион: еве, те запазив во ковчегот, арката, заедно со женати и твоите синови. Затоа ќе ти ја дадам земјата тебе и на твоите синови. Царски ќе владеете над неа. И никакво семе нема да произлезе од тебе од луѓето кои нема да стојат во моето присуство во друга слава. Тогаш ќе дојдат оние луѓе кои беа исфрлени од спознанието на големите иони и на ангелите. Тие ќе застанат пред Ное, и Бог ќе му рече на Ное: зошто отстапи од она што ти го кажав? Си создал друго поколение за да ја презираш мојата сила. Тогаш Ное ќе рече:
ке сведочам пред твојата моќ дека поколението на овие луѓе не произлезе од мене, ниту од моите синови. И он ке ги одведе тие луѓе во нивната соодветна земја и ке им изгради свето живеалиште. И тие ке живеат таму 600 години во спознание на нерасипливоста. И ангелите на големата светлина ке живеат со нив. Тогаш други од семето на Хам и Јафет ке отидат кај Сакла, нивниот бог. Ке им кажат на силите, обвинувајки ги големите луѓе: овие луѓе ја превртеа сета слава на твојата сила и власта на твојата рака. Зашто семето на Ное низ неговите синови ја изврши сета твоја волја, додека овие луѓе не ја извршија твојата волја, туку го одвратија сиот твоен народ. Тогаш оган и сулфур и асфалт ке бидат фрлени врз тие луѓе, и оган и слепа магла ке дојдат над тие и они. Тогаш Абрасакс и Сабло и Гамалиел ке слезат и ке ги изведат тие луѓе од огнот и од гневот и ке ги одведат на деоните и владетелите на силите. Таму тие ке бидат како ангелите, зашто не им се туѓинци. 13 царства и едното вистинско поколение. Уште еднаш, по трет пат, просветителот на спознанието ќе помине во голема слава. Он ќе направи знаци и чуда за да ги исмее силите и нивниот владетел. Тогаш Богот на силите ќе се вознемири, велејки: каква е силата на овој човек кој е повисок од нас, тогаш ќе подгне голем гнев против тој човек. И силите ќе го казнат месото на човекот врз кого слезе светиот дух, тогаш ангелите и сите поколенија на силите ќе го употребат името во заблуда, прашувајки: од каде дојдоа зборовите на измамата. Првото царство вели за него, дека дојде од Духот го однесе на небото. Беше хранен во небесата. Дојде во утробата на мајка си. И така дојде на водата. Второто царство вели за него, дека дојде од голем пророк. Птица го зеде детето и го однесе на висока планина. И беше хранет од птицата небесна. И така дојде на водата. Третото царство вели за него, дека дојде од девствена утроба. Беше исфрлен од својот град, тој и мајка му. Беше хранен во пустината. И така дојде на водата. Четвртото царство вели за него, дека дојде од девица. Соломон ја бараше неа и ја испрати својата војска од демони да ја најдат. Девицата забремени и го роди детето таму. И така дојде на водата. Петтото царство вели за него, дека дојде од капка од небото. Беше фрлен во морето. Бездната го прими, го роди и го однесе на небото. И така дојде на водата. Шестото царство вели, дека забремени од желбата за цвекињата. Ангелите од цветната градина го хранеа. И така дојде на водата. Седмото царство вели за него, дека тој е капка што падна од небото на земјата. Змејови го однесоа во пештери. Стана дете. Духот слезе на него. И така дојде на водата. Осмите царство вели за него, дека облак падна на земјата и обвитка една карпа. Тој произлезе од неа. Ангелите го хранеа. И така дојде на водата. Деветото царство вели за него, дека од деветте музи една се оддели. Отиде на висока планина и забремени од самата себе за да стане андрогина. И така дојде на водата. Десеттото царство вели за него, дека неговиот Бог зачна облак од желба. Го роди во раката своја и фрли од капката врз облакот. И така дојде на водата. 11-тото царство вели, дека таткото ја посака собствената ќерка. Таа забремени од својот татко и го фрли детето во пустината. И така дојде на водата. 12-тото царство вели за него, дека дојде од два просветители. Беше хранен таму. Прими слава и сила. И така дојде на водата. 13-тото царство вели за него, дека секое раѓање на нивниот владетел е слово. И ова слово прими заповед таму.
И така дојде на водата, за да се задоволи желбата на тие сили. Но поколението над кое нема цар, вистинското гностичко поколение, вели: Бог го избра него од сите иони. Направи спознанието на неосквернетиот од вистината да настане во него. Тој рече: од туѓ воздух, од голем еон, излезе големиот просветител, и го направи да свети поколението на оние луѓе кои ги избра за себе, за да светат тие над целиот еон. Триумфот на праведните и живата вода. Тогаш народите ќе извикаат со голем глас, велејки: блажена е душата на тие луѓе, бидејќи го спознаа Бога со спознание на вистината. Тие ќе живеат вечно, бидејќи не беа расипани од својата желба, туку застанаа во неговото присуство во спознание на Бога како светлина што излегла од оган и крв. Тогаш глас дојде до нив, велејки: Михеј и Михар, и Мнесинус, кои сте над светото крштевање и живата вода, зошто викавте против живиот Бог со беззакони гласови? Овие луѓе што ги прогонувате, нивниот плод не венее. Но тие ќе бидат познати с до големите иони, бидејќи зборовите на Бога на ионите, кои тие ги запазија, не беа предадени на книга, ниту беа запишани. Туку ангелски битие ќе ги донесат, нив кои ниту едно поколение на луѓето нема да ги знае. Зашто тие ќе бидат на висока планина, на карпата на вистината. Поради тоа ќе бидат наречени зборови на нерасипливоста и вистината. Ова се откровенијата што Адам му ги објави на Сит, својот син. А неговиот син го научи своето семера за нив. Ова е сокриеното спознание на Адам, кое тој му го даде на Сит, кое е светото крштевање на оние кои го знаат вечното спознание преку родените од Словото и нерасипливите просветители, кои дојдоа од светото семе, Јесеј, Мазареј, Јеседекеј. Живата вода.